Попрашам Пеце, бидејќи најава за Шпанија, дали ќе успее да одбрани титулата од Јужна Африка? Па добро, јас не навевам само за Шпанија, јас навевам за ФК Барселона, по автоматизам, значи сите играчи што играат во Барса, нивни фансуми на нивните репрезентации. Значи тука се Бразил, тука се Аргентина, пред се, за кои што навевам уште од мали, секако Шпанија. Но првенствено оние кои што ни се најблиски и регионално и по менталитет и по сега тоа се Хрватска и Босна. Посебно Босна ми се симпатични, а што се однесува до Шпанија, Шпанија има една интересна генерација која што е веќе на пат да си оди. И јас искрено покрај тоа што сум голем фан на шпанскиот фудбал, мислам дека нема да успеат подалеку од полуфиналето да стигнат. Тоа е моја прогноза за вечер. Моја прогноза за вечерва, покрај она информација што истече од негде дека 2-2 ќе заврши ваа утакмица, дека е претходно се наместено, мислам дека ќе биде или 0-0 или 1-1. Секогаш се случувале изненадувања на првите превари. А од друга страна, Меси игра во Барселона, но и во Аргентина. Меси игра во Барселона, но и во Аргентина, Неймар игра во Бразил, но и во Барселона, иако не ми еден од омилените. Ди Марија исто така игра во Аргентина, ги има еден куп, значи што играат во разни репрезентации. Меѓутоа сепак пак ќе кажам некако од времето на Диего Армандо Марадона или Ел Санто како што го викаат во Аргентина, аргентинците ми се некако најсимпатични. И се надевам дека ќе ја земат оваа титула и Меси ќе стави во витрината оваа титула која што му е единствената која што му фали. Како ќе се гледаат надпреварите? Ќе има ли собиранки, меѓусебни надпреварувања, обложувања со другари? Да, секако. Ја веќе за денес имам испланирано гледање на овој надпревар со 50-ти на мои пријатели на големи бимови, со многу нели сок од јачмен и овој сите пропратни активности, а тоа е интерни кладби, односно обложувања, грицки мезе и сето тоа останато што е. Ова е месец ден уживање, мислам за секој што го сака фудбалот. Нема подобро нешто. Ете, што би било кога би било? Македонија на светско. Па ја не знам, еве го слушнав господинот Ѓоко Хаджиевски, за мене од најдобрите тренери и селектори кои што некогаш сме ги имале, се додека Македонија губи такви кадри и ги испушта некако низ раце и ни бегаат, мислам дека нема да имаме цврста репрезентација и во моментов сме најдалеко од сите можни прогнози за квалификации на било какво првенство со оваа генерација, со вакви стадиони празни, со вакви дербија во лигата. Сега за сега не гледам ништо перспективно. Јас ти благодарам за разговорот и ти посакувам да уживаш во овој месец на фудбалот.